Може ли Осогово да се избори за три бода или барем за бод во Гевгелија против Кожув е прашањето кое деновиве си го поставуваат љубителите на фудбалот во Кочани. Натпреварот е од квалификациски натпревар, бидејќи на домаќинот евентуална победа може да му го реши опстанокот, а гостинот со нови три бода да го остави во неизвесна трка со конкурентите Детонит и Пехчево. Ако пред две-три години од пишаното братство освои бод во Гевгелија, логично е фудбалерите на Осогово да веруваат дека можат толку или повеќе. Инаку, проблемот на жолто-сините е што во ова коло Детонит има лесен противник во тим Локомотива, исто како Пехчево, кој го пречекува Братство, па двата конкурента се надеваат на освојување по три бода и можеби подобрување на гол разлика. Доколку загуби Осогово ќе остане три бода, па и да победи во дуелот во наредното коло против Детонит во Кочани, бодовно ќе ги стигне Радовишани, но ќе биде зад нив поради негативната гол разлика. Затоа и еден бод од Гевгелија може да има големо значење. Дербито на ово коло се игра во Прилеп, помеѓу Победа и Беласица, во кој виничани посакуваат да нема победник. Лидерот Слога пред нов чекор кон шампионската титула против Каменица Саса. На 30 април играат Пехчево Братство, Детонит Јуниор, Тим Локомотива, Кожув Гевгелија Осогово, Слога Каменица Саса и Победа Беласица. Натпреварите започнуваат во 17 часот.